Се подготвува теренот за средба меѓу Зеленски и Путин, прва по четиригодишната војна во Украина. Ваквиот развој на настаните доаѓа по средбите на Трамп со украинскиот и рускиот претседател. Средбата според најавите треба да се случи во наредните две недели. Трамп за ова информираше по состанокот во Белата куќа со Зеленски и европските лидери. Сите се многу задоволни од можноста за мир меѓу Русија и Украина. По завршувањето на средбите, разговарав со претседателот Путин и започнав подготовки за средба меѓу него и Зеленски на локација што допрва треба да се одреди. Јури Ушаков, помошник на Путин за надворешни работи, рече дека двете страни изразиле поддршка за продолжување на директните разговори меѓу руската и украинската делегација. Идејата за подигнување на нивото на претставниците на украинската и руската страна била дискутирана за време на повикот, но од изјавата на Ушаков не беше јасно дали Путин се согласил да се сретне со Зеленски. Зеленски на новинарите пред Белата куќа по средбата им изјави дека ќе се сретне со Путин без предуслови. We are ready for trilateral meeting, and if Russia proposed to President of the United States bilateral, and then we will see the result of bilateral, and then it can be the trilateral. Европските лидери бараа да не се врши притисок врз Украина да се откаже од своите територии и сметаа дека неопходни се гаранциите за безбедност на земјата. And by the way, I think as a follow-up, we would need probably a quadrilateral meeting, because when we speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent. I can't imagine that the next meeting would took place without a ceasefire. So let's work on that and let's try to put pressure on Russia. I'm happy that we will discuss about that. I'm happy that we will begin from a proposal, which is the, let's say, Article 5 model, which was Italian at the beginning. So we are always ready to bring our proposals for peace, for dialogue. It's something we have to build together to guarantee peace and to defend the security of our nation. Според американскиот претседател, по средбата Зеленски-Путин ќе следи трилатерален состанок и со негово учество.